хотеть да се зборува. Затоа што има многу дела направено. И се уште ќе прави. Накратко ќе прочитам нешто за да се запознаеме и со него, негова пократка биографија. Здравко Одрочич е роден во Осијек, работи и живее во Загреб. Тој е драматург, режисер, романсиер и поет. Основно училиште, средно училиште и педагошки факултет завршува во Осијек. Како учител 15 години работел со деца со посебни потреби во Осијек, но и во културата, така што кон крајот на 90-те години сепак решил да работи само во културата и како културен работник започнал и спроведувал разни уметнички проекти. Уредник е над 180 книжевни изданија, основач на култура на соништата во Загреб и радио на соништата. Веќе во втора година од средно училиште ја напишал монодрамата «Човек, куче и мачка», а во соработка со тогашната МЗ Ритфала ја поставил на сцена. Монодрамата доживела над 40 представи. Како студент, тој се обидел да објави роман во собствено издание. Обидот беше остро осуден од весниците, особено српските изданија, а професорите од катедрата за хрватски јазик го советувале да пишува под псевдоним, бидејќи му се заканувало и протерување од факултетот. Од тогаш пишува под псевдоним Саша З. Одорчич до 90-те години. Со отварањето на студентскиот центар во Осијек и формирањето на младинскиот центар, тој станува театарски уредник и ја води професионалната сцена, но во исто време ја води и КАМО, театарско младински ателје во Осијек. Во овој период напишал неколку драми, што били изведувани во младинскиот центар и тоа со Дома и Гомора, Черви, докултната представа во 80-тите, Мрежата на пајакот, која ги полнела салите во Осијек и низ цела Славонија. Тој организира театарски работилници, на кои како предавачи биле познати актери. Во тие години бил ко-основач со четворица други колеги на младинското лето во Осијек, каде као театарски уредник ги носи најдобрите театарски представи од регионот. Не согласувајќи се со политиката на водењето на културните програми, го напушта местото на театарски уредник и го основа новиот театар Сатирикон. А на крајот на 80-те години, на сугестија на основачот на театарот Франјо Картич, на театарот на ветераните станал уметнички директор на театарот. Тој останува уметнички директор за време на војната, правејќи представи и гостувајќи по фронтовите. За време на војната тој организира над 200 различни културни и театарски активности со хуманитарни цели од воени летни манифестации. Лето Господово, 91-та, каде се играат представи, се рецитира поезија, поставуваат изложби на воени фотографии, аматерски документарни филмови, снимени на военото поле до концерти и гостувања по германските католички мисии, со представи инспирирани од Библијата. Во 1993 година го основа првиот приватен театар во Хрватска, наречен Župna театарска сцена. Мирната реинтеграција го доведува во Барања, во селото Билје, во близина на Губачки рид, 5 км од Осијек. Во Билје за време на обновата успева да се договори со локалните власти да ја започне работата на Центарот за култура, каде станува директор на Хрватско-Унгарскиот културен центар. Покрај реновирање на зградата на центарот започнува и културно реновирање со формирање на КУТ галерија и започнува издавашство на книги, како и неколку настани што денес се веќе традиционални, како што се меѓународните етносредби, трет по големина етнонастан во Славонија и Барања. Во 2007 година тој се појавува на анонимниот надпревар на Матицата на Хрватска во Осијек, каде е неговиот роман «Лега, не разбираш»,
влегува во потесен избор, а во истата година Матицата на Хрватска го објавува неговиот роман кој добива добри резултати, а дури и ден денес се бара за читање. Во 2010 година Матицата на Хрватска објавува и книга од пет драми, наречена Пет драми. Потоа следат неколку други изданија на поезијата и кратки раскази. Со основањето започнуваат и загребските вечери на поезијата, односно со основањето на Сдруженијето Култура на Соништата. Покрај културата на Соништата, тој започнува и интернет, онлайн радио, Радио на Соништата, кој работи 24 часа на ден, а како дел од неа започнува издавачка дејност, во која до сега се објавени над 170 наслови на разни содржини, а најповеќе поезија. Во Култура на Соништата го стартува и театарот на Дланка, а представи се играат во вторник во КЦМ, во Месничка 12, тоа е моментално и оваа година одат тие театарски представи, затоа и токму вака е напишана биографијава. Како и манифестацијата Поезија на Дланка, со која се организира Море на Дланка во Пула и Рови, како и Дубровник на Дланка во Дубровник, Славонија на Дланка во Осијек и Загреб на Дланка во Загреб, како и манифестацијата Валентиново за Денот на Влюбените, мир и радост за сите на земјата. Тој е водител и уредник на ТВ емисијата Загребска вечер на поезијата, што се емитувала на ТВ Јабука. Тој се појавил на многу радија и ТВ станици во Хрватска и пошироко, пренесувајќи мир и толеранција преку културниот збор, особено во овие проблематични простори. Неговата библиографија број романи и драми, поезија, околу десетина на број, од кои драмите и монодрамите се играни некои и повеќе од 100 пати, некои дури и 200 пати. Заеднички збирки и зборници, токму од Култура на Соништата, заедно со други членови, има преку 14 заеднички збирки, зборници, а посебно од членовите на неговото здружение. Некои од наградите што јас ги одвоев, бидејќи навистина се многу, како и се друго, се е скратено, да кажам уште еднаш. Трето место за краток расказ на хрватски јазик, Нови Сад, 2016 година. Прво место за поезија Италија, 2017 година. Прво место за поезија Житиште, 2015 година. Второто место за краток расказ Италија, 2017 година. Златна плакета на Сдруженијето на ромски писатели, 2016 година. Златен медал, Светски сојуз на Роми, 2016 година. Диплома за прво место за поезија, Златно перо, Битола, Република Македонија. Само допри ме и ќе знам. Стојам на работ на Карпата, помеѓу јавето и сонот. Чекор до смртта, чекор до животот. Кој си ми ти, што си ми ти и каде си била до сега? Кој ти ја чуваше невиноста на сметката и тие сјајни очи? Кој те чуваше само за мене? Се треса, прашува, чекорам во бездната да ја запознам смртта. Или да ти ги добрам врвовите на прстите, да се удавам во очите и да живеам расеан со тебе низ небото, да те сакам, како што те сакам од своето сознание за постоењето, да те сакам така како што те сакам, додека те чекам на дождот, сонце и снег,
како последниот скитник, уличен свирач на главите, како романтичен поет со птичји бердови, за тебе сум пишувал книги на цитовите, само допри ме и ќе знам, да, тоа си ти, мата вселенска жена, жената која целиот свој живот осамена чека. Само допри ме, ќе знам дека си тоа ти, испратена од небото. Само погледни ме, ја пуштам од стегнатите дланки и љубовта што со години само за тебе ја чувам. Допри ме, погледни ме, разбуди ме од сон, на јаве ќе зачекувам, ќе прескокнам бездната, да те спознаам, ќе викнам низ галаксијата над провалијата, ти си мојата пронајдена љубов. Stoje rovo stijene između jave i sna. Korak do smrti, korak do života. Tko si? Što si? Gdje si bila do sada? Tko ti je čuvao nevinost, osmijeh i te svjetlucave oči? Tko ti je čuvao samo za mene? Platim se. Propitujem. Zakoračiti u ponor, upoznati smrt ili ti dotaknuti vrhove prstiju, utopiti se u očima i živjeti, razuti se tobom nebom, voljeti te, kao što sam te volio od svog saznanja postojanja. Voljeti te onako kao što sam te volio dok sam te čekao na kiši, suncu, snijegu, kao zadnji klošar, ulični svirač kolobojima, kao pjesnik romantik, tični. Perima, od tebi sam ispisivao knjige po zidovima. Samo me dotakni i znaću. Znaću da to si ti, moja svemirska žena, žena koju sam cijeli život usrdio čeka. Samo me dotakni. Znaću da si to ti, poslana od neba. Sad me pogledaj. Pustit ću iz stisnute šake ljubav koju godinama samo za tebe čuvam. Dotakni me, pogledaj me, probudi me iz sna. Najavit ću oraditi, preskočiti ponor, spoznati te vidjeti galaksiju iznad provalije. Ti si moja pronađena ljubav. Dobar večer, skoro sam rekao, dobar večer, dobrodošli na Zagrebačke večeri poezije. Ja bi se svašta vama mogao reći, mi su emocije, ono, puna šaka, puna vene. Prvi put sam u Makedoniji, odvijek mi bila želja doći u Ohrid, doći u Skopje, ne samo zbog poezije, nego općenito da upoznam vašu prekrasnu zemlju. I evo, konačno, nakon puno godina, mi se to ostvarilo, ja sam stvarno veoma sretan i stvarno volim vas i Makedoniju, eto. Padale su i prije svakojake kiše. Pjesnicima u stihove curli, ali ova kiša nije takva kiša. Ova noćna kiša ispod starog Lampiona ispire do kolen kože i mene, i tebe. Jedna je topla, ulazi u pore, glizi nam, osjetiš li po stopalima paru, kupa nas, čisti od prošlosti, dok ljubimo se, puna nam usta. Drhtimo usnama, tresu nam se tijela, bude u nama i najluđu strast. Munje, tek u daljini, tiho pomoću crkvena zvona, ljeno sviću kasvetske sata, samo naša srca tuku minute, bubnja ispod grudi krmljavina. Za utvori letir, treperi na svijetlu, ljubav ga do smrti mani, svjetlošću očaran spaliće krila, ja tobom očaran sa goriću moka. Stišćemo se vanove prste, gledaš me u oči i grizeš za usta, u krču zagljeni, kisnemo po slatom što teče nama u najluđoj strasti. Priskom tjeraš oblake,
zaustavljaš vrijeme, mjesec provjerio na tal zvijezde, skuplja prosuće i tebom u čast naše noći, zvijezde, zvijezde pokrijesnice padaju po nama. Stisnuta uz mene pokrijesnog hajetka, krčovne grlišna se puste staze, u očima ti zaisti vatome to drduje i sve se smiri poljucem od kiša. Ni zid, klizeći leđima, sjedamo u vodu. Ispržene noge dodiruju toplu bar. Po nama klize se cutlave kapi, šuteći se smješkom gledamo u oči. Tek ponoć odkucava stari gornji krat. Kažu da pjesnici, ako nisu zaljubili, da pjesnici, ako ne tuguju, ne pišu dobro ljubavne pjesme. Ali pjesnici mogu tugovati zbog nekih drugih stvari, ne samo zbog ljubavi. Stvarno, pratite svi vjerojatno što se događa u svijetu, pogotovo u bivšoj Jugoslaviji. Znate da u Hrvatskoj u posljednje vrijeme jako puno odlazi ljudi, pogotovo mladih i stručnih, jer recimo takva politika. Budući da sam ja rođen u Osijeku, to je Slavonija, nekada Žitnica, teritorija koja može hraniti pola Europe, zapuštena je i ljudi, pogotovo mladi, odlaze u svijet trbuhom za kruhom. Eto to, tim mladima sam posvijetio ovu pjesmu. Gladan sam, matero, plodna zemljo. Gladan sam već dugo, jadna matero. Plodna si krvlju, domoljubnom i znojem seljaka, plodno je zrodila tisuće prekrasnih malica. Slobodnom zlatnom kavizu žita toliko drugima bezvrijedna i jalova, zanemarena, plodna i nezaorana. Plodovi tvoje utrube kao suhi jesenji korov spaljeni odlaze, to čini svoje oranice. Gladan sam, matero, gladan sam, plodna zemlja, gladan sam već dugo, jadna matero. Ne osjeti više miris toploti mlijeka, ne podoju ti suhu dojenu već godinama, ne zagrizo ti koricu crnog toplog kruha. Osjetiš li moj gnjev kada te umorom stisnem, ljutnjom kada te šakom mrvim u prašinu? Osjetiš li moju moć, ludost i nemoć, matero? Gladan sam, matero, plodna zemljo, gladan sam već dugo, jadna matero. Toliko gladan da hodim tuđim svijetom, ali nosim sobom tvoj miris rosnoga jutra, bezbrižnog jakanja, konja s cvjetnim livadama, pokošenog sjena i slame iz oronovog štaglja, miris krušne peći iz zlatnog zrna, pšenice iz mlina. Gladan sam, matero, plodna zemljo, gladan sam, već dugo i jadna matero. Samo sam odavno sit suza, sjećam da je sjete, sit sam svega zemljo, matero. Puno mi srce ljudnje i djeva što dovedu te javno do strana. Gladan sam, matero, plodna zemljo. Gladan sam već dugo, jadna matero. Samo još dugom hodim ti bos po napukloj kori. Samo još tužnom suzom nalijevam ti sušnost. Plodna moja zemljo, jadna moja majko, Slavonija. A pjesnici su, kažem, to znate, čudo u svijetu. Svi se potičali koje pjesnike, jer oni zapravo najbolje vide, najbolje osjete i uvijek to što rade, radi srce. Ali ako se može napisati ovako emotivna pjesma, kao neka kritika, tako se može neka kao satira. Pa evo na tu istu temu, moja posljednja pjesma. Oprostite, kolege glumci, ja nisam pa glumac, ali znam dramiti u ovoj prvoj komedi naroda i vlasti. Dramim u tramvaju što gužva je, viče ko Napoleon što na trgu nema golubova, na Markovom trgu služet ko Hamlet, biti ili ne bit, jer vlasti sudbinu kroje. Oprostite, kolege glumci,
dravimo kafićima, pred prijateljima, u kući pred svojima, dravi valjda već i u snu, jer nema više protesta i buna da možemo svrnuti vlast, pa makar nas okrunuli ko kupca. Tihi smo u tišini sudbine, dok nam oni gore kapute siromaha kroje. Nema više revolucija, egzekucija, ubi nas demokracija, u njih možeš vikat i psovat, a promijenit ne možeš ništa, samo na okolo pljuvat. Prostite, kolege glumci, nisam ja glumac. A jedino što mi je ostalo, glumatat kako nam je dobro, jer to u vladi kažu. Pa valjda je tako puni jebeti, ako tako kažu, a što se ja onda uopće budim i gdje? Protokol, ali ću ukrasti ovo vrijeme i službeno u ime Kulture Snova podijeliti neke zahvalice onim ljudima koji su nam omogućili ovaj divan i prekrasni boravak ovdje u Makedoniji. Ja znam da ova trojica nisu ovdje. Lijepo smo u Ogredu i u gostima i lijepo organizirali naše susrete Mirko Tomovski, Tode Ilijevski i Mirko Tomovski. Ja sam na velike hvala za njih. Ja bih molio evo našu organizatoricu, ovdje, našu domaćicu, našu veliku prijateljicu. Kultura Snova je za dobru suradnju i širenje kulture među narodima dodijelila njezinoj udruzi Makedonski vez Bosnes, jednu veliku ovakvu pobjedu. I ja ću to pozdraviti. Isto tako smo odlučili jednu veliku zahvalnicu dodijeliti za kulturnu suradnju i širenje kulture među narodima Violeti Sjakovski, osobno. I sad nešto što vi ne znate, jer mi znamo. Pre nekih 10 i više godina, kako su počeli ovi Facebooci i ove društvene mreže. Ja sam se upoznao s jednom osobom i tako smo surađivali i ona je čak bila jedna od osnivača Kulture Snova u Zagrebu. Živjela u Pragu i kad smo počeli raditi naše zbirke, nisam dobro razumio, ovo su sve zbirke koje je izdala Kultura Snova, uskoro izlazi 200. jubilarna, unazad 5-6 godina radimo izdajemo knjige i sve ovako dobro je u tvrdom povezu. I sve ove korice, kao što vidite, uradila je upravo ta osoba koja je živjela u Pragu, a odnedavno živi u Makedoniji, u Skopju, jer je zapravo odavde. To je Vesna Gomenek i mi smo kao kultura samo odlučio da zlatku povezu, solidarnost, neomorni rad i dobro smo radili Kulture Snova u Zagrebu. Samo da vam kažem, 10 godina se više znamo, čak je član uprave Kulture Snova potpuno nam odradila, mi smo se pre neki dan prvi put u životu vidjeli. Hvala vam puno što ste mi dozvolili da ove neke emotivne trenutke ukradem od ovog službenog programa i podijelim ove povode. Ja mislim da su stvarno zaslužili. Molim vam veliki aplauz. Hvala vam. Zamislite, ako ni se pojavila Violeta Sjakovska posljednjive 3-4 godini, da li uopšto bi se sretnale Zdravko i Vesna? Ja mislim, ne. I za na kraj, granici ne postojat, granicite izmisel čovjekat.
ќе го цитирам нашиот се знае кој Гоце Делчев. Јас го разбирам светот како поле за размена на културните вредности на народите. Токму ние тоа го направивме, а вас едно огромно благодарам кој што сте овој момент со нас да ја споделите оваа среќа.